Да ги сакаш луѓето и да сакаш да им помогнеш без да очекуваш возврат, е мотото на членовите на Ротари клубот Куманово, кој постои од 2011 година, а од 1 јуни 2016 е членка на Асоцијацијата на Ротари клубовите на Македонија. Ротари клубот досега има реализирано низа проекти со кои придонесува за локалната заедница. Ние и финансиски, и материјално, и човечки го поддржуваме Центарот за развој на деца со особени потреби, значи посебни образовни потреби, посебни физички потреби, деца со посебни потреби, Порака наша од Куманово. Понатаму соработуваме со специјалните паралелки во Основното училиште Браќа Миладиновци, обезбедувајќи просторни, материјално-технички услови за реализација на наставните програми, помагаме во обука на наставниот кадар за справување со одредени предизвици во работата со децата со посебни потреби, организираме акции за помош на локалното население кое што е загрозено од одредени непогоди. Вкупната донација на клубот за погодените во поплавите што ги зафатија Скопскиот и Тетовскиот регион е во вредност од 360.000 денари. Дејноста на Ротари клубот е да помага. Тоа е организација која дава, не зема ништо, само дава. Ротари, бидејќи сите членови се ротираат и секоја година е нов претседател. Така да оваа година ми припадна честа јас да бидам на чело на таа организација, меѓу сите еднакви. Еднаков помеѓу еднаквите е слоганот на ротаријанството воопшто, што значи дека сите членови, без разлика на нивната актуелна функција што ја имаат во текот на годината, се еднакви меѓу себе. Ротари клубот Куманово има 36 члена, а за да се биде дел од нив постојат одредени правила. За да се биде член на Ротари клубот, морате да имате препорака од некој претходен член и да имате беспрекорно досие, граѓанско, значи да немате некаков кривичен спор, граѓански спор, нешто што вам како профил, како личност, дава некаква негативна конотација во заедницата во која што живеете, тоа е едната работа. Втората работа е, освен еден таков беспрекорен граѓански статус кој што треба да го имате, треба да сте некако докажан професионалец во сферата во која што работите, во областа која што ја познавате, во која што сте специјалист и да имате волја за добротворна работа. Ротаријанството е филантропско движење со светски карактер, основано пред 100 години. Ротари фондацијата има седиште во Чикаго и свој фонд од 2,3 милијарди долари за финансирање на проекти за помош на заедниците. Во светот има повеќе од 1 200 000 ротаријанци кои ги промовираат мирот и благосостојбата меѓу луѓето, заедништвото, соработката и човеколюбието воопшто, без никаква предрасуда.